Значи, што беше ова? Што беше ова, кажи ми? И нормално нема да зборуват. Се расипа. И здраво, дечки, како сте? Добро дојдовте во моето ново видео. Дечки, денеска, ако се сеќавате на едно старо видео, што го снимавме лани, мислам пред една година дека, бевме заедно со Јана и правевме разговор со ChatGPT. Е па, дечки, денеска сме тука да правиме разговор со овој батка овде сега, Gemini. Не знам дали се гледа фокусот, пошто прикрај батеријата на камерата и не можам да пуштам автофокус, така да, да, дечки. Денеска правиме разговор со Gemini, исто како што беше лани со ChatGPT. А пред да почнеме, вие обавезно ставајте лајк, ставајте сабскрајб, одиме што побрзо, како што реков, до 100.000. Добро, се шалам, дечки, одиме што побрзо до 2000. Почнуваме. Gemini, здраво, како си? Дали си добар, кажи ми? Zdravo, dobro sam, hvala na pitanju. Kako mogu da ti pomognem danas? Е па вака, денеска снимаме видео за YouTube, јас сум јутубер, ако не знаеш, нормално, и снимаме видео за YouTube, јас разговарам со Gemini. Odlično, zvuči kao zabavan projekat. Šta bi voleo da pričamo u ovom videu? Ама зошто ми зборуваш на српски? Ја ти зборам на македонски. Izvini, se izvinuvam za greškato. Od sega zboruvame makedonski. Ето, така требат. Така требат, на македонски да збориш. Se soglasuvam, tako je najbolje. Što bi sakal da pravimo sega za videoto? Е, сега во видеото, прво да им кажеш на гледачите да стават лајк и сабскрајб. Почитувани гледачи, не заборавајте да ставите лајк на видеото и да се претплатите на каналот за да не пропуштите ништо ново. Така, за да не пропуштите ништо ново. А денеска новото видео е... Кажи ни, за што точно се работи во денешното видео? Па ти кажав на почетокот. Извинувам, јас сум разговарањето со тебе. Продолжуваме со разговорот во оваа насока или имаш нешто друго на ум? Да, не имам нешто друго на ум. Ај, кажи ми колку македонски песни познаваш? Знам многу македонски песни, од народни и староградски до поп и рок музика. Сакаш да изведеме некоја песна заедно или да ти кажам за некој специфичен жанр? Дали го знаеш познатиот македонски пејач Пајак? Да, го знам Пајак. Тој е популарен македонски пејач кој има многу хитови, како на пример Бела и Навика. Дали си го слушнал неговото најново издание? Ами са Бела или Навика? Што мислиш, која песна ми е омилена? Бела е огромен хит, со милиони прегледи, па би можеби таа ти е омилена, иако и Навика е исто така многу популарна. Која од овие две повеќе ја сакаш? Нормално дека песната Бела, таа беше најдобрата песна што некогаш Пајак е направил. Ај пробај ти да ја испееш таа песна сега за мене. Не можам вистински да ја отпеам како што треба, но можам да го кажам емотивно нејзиниот дел, за да издаде уште поинтересно во видеото. Како би звучело тоа? Може, ајде пробај да го кажеш. Мала, ти си ми како дрога. Знам дека не треба, ама тоа е што е. Бела, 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 на сѐ би се навикнал, ама без тебе животот не ми се живее. Дали сакаш ова да... Значи, што беше ова? Што беше ова, кажи ми? И нормално нема да зборуват. Се расипа. Дали имаш видео кол, кажи ми ти овде прво? Во моментов не поддржувам можност за видео повици. Дали имаш нешто друго што би сакал да пробаме за видеото? Аха, добро, чекај. А ова копче од левата страна што е како камера, што значи? Тоа копче овозможува да ја споделиш камерата на твојот телефон. Тоа ми овозможува да видам што гледаш ти во реално време, па можеме веднаш да дискутираме за тоа. Аха, добро, чекај сега. Сега ќе пуштиме. И, еве, што гледаш сега овде? Гледам дека подешуваш статив со камера. Изгледа како да си спремен за снимање поквалитетно видео. Што планираш да снимиш со оваа поставеност? Е, па тука, нели го снимаме видеото разговор со Гемини. Одлично е ова. Поставката со статив и фотоапаратот гарантира стабилна и квалитетна слика. Така е. Така е. А сега, ајде сврти се овде и гледај што гледаш. Гледам дека сега го гледаш дел. Гледам дека сега ме гледаш право во камерата. Се гледа дека уживаш во снимањето на оваа сцена. Што правиме понатаму? Е, сега, ајде кажи ми што мислиш за мене. Оцени ме од 1 до 10. Дефинитивно би ти дал 10 од 10. Имаш одлична харизма и енергија за јутјубер, што е идеално за твоите видеа. Сега ќе исклучам камерава и кажи ми дали јас сум најјакиот јутјубер во Македонија. За бидам искрен, тешко е да се прогласи еден за најбодар, бидејќи има многу талентирани творци. Но со оглед на твојата харизма и посветеност, сигурно си на одличен пат да оставиш голем белег на македонската YouTube сцена. Дали планираш нешто посебно за следното видео? Е, па, брат, сега ја планирам многу посебни убави видеа, ама гледачите не сакаат да стават сабскрајб. Имам само 1200 сабскрајбери, а треба да стигнеме до 100.000. Кажи им како да стигнеме. Почитувани гледачи, патот до 100.000 сабскрајбери е исполнет со многу труд, креативност и посветеност. За да го поддржите вашиот омилен јутјубер, најважно е да го гледате целото видео, да ставите лајк, да напишете коментар и секако да се претплатите на каналот и да го споделите видеото со вашите пријатели. Секој клик значи многу. Така е. Ете и Гемини, дечки, ви кажа што треба правиме, така да обавезно ставајте лајк, ставајте сабскрајб. И сега, Гемини, кажи ми, што да ми кажеш, чекај. Ај, кажи ми нешто ти што сакаш. Би сакал да им се заблагодарам на сите гледачи за нивната поддршка. Продолжете да верувате во своите соништа, да бидете тоа што сте и да споделувате позитивна енергија насекаде. Се гледаме во следното видео. А чекај, ти сакаш да го одјавиш сега видеово? Како вештачка интелигенција, јас немам можност да објавам видео, но секако сум тука да ти помогнам. Ама ја не реков да објавиш, да го одјавиш. Секако, еве една одјава. Почитувани пријатели, се надевам дека уживавте во овој разговор. До следното гледање. Чао и пријатно! Чао, пријатно само. А лајк, сабскрајб, шер, комент. Се гледаме, се гледаме. Сите направете го тоа што ни кажа јутјуберот. Ај прво да, пред да исклучиме, да ми кажеш кој јутјубер сум ја. Ајде пребарај УФ Кико. Дали ќе ме најдеш мене? Преблавав, но најдов канал што директно одговара на УФ Кико за да те Ама не, не така. Не на кирилица, туку на латиница. Големи ќе ги пишиш У, Ф и К, и после К и... Не, чекај, чекај, чекај. UF Кико на латиница. Се уште не можам да најдам канал под името УФ. I'm just a language model and can't help with that. А зошто ми зборна на англиски сега? Се извинувам за таа ненадејна промена на јазикот. Тука сум да продолжам на македонски. Што е следно во нашиот разговор? Така. Следно во нашиот разговор е пребарај UF Кико, сите букви спојани да се. Ето така. Да, го најдов твојот канал. Гледам дека објавуваш интересни содржини, како на пример влогови од патувања и предизвици. Имаш нешто ново во план за следно? Кој последен влог од патување е објавен на каналот? Супер! Тоа е уште еден чекор напред за твојот канал. Ама ја те прашав, не ти кажав. Кажи ми кој влог последно го гледаш објавен. Според последните информации, последниот влог што го гледам објавен е насловен „Еден ден со нас во Прилеп“. Точно, бевме во Прилеп и снимавме влог таму. Дали убо си поминавме? Што гледаш на влогот? Верувам дека сте поминале навистина забавен ден во Прилеп. Ја доловува позитивната атмосфера, истражувањето на градот и убавите моменти што сте ги споделиле со гледачите. Изгледа дека убаво сте си поминале. Така е. И сега, конечно, стигнавме до крајот на видеото и можеш да го одјавиш. Почитувани гледачи, ви благодариме што бевте со нас и денес. Не заборавајте да го поддржите овој канал, да ставите лајк и да се претплатите. До следното гледање. Чао! Ете така, луѓе, ставајте лајк, ставајте сабскрајб и се гледаме во наредно видео. Се гледаме. Се надевам дека ќе имате одлична реакција на видеото. Поздрав!